Нема да се дозволи отворање на капацитети што ја загрозуваат средината, порача од Струмица Министерката за животна средина и просторно планирање Кая Шукова. Таа вели дека внимателно ќе се одлучува какви капацитети ќе се дозволат во кои региони и како тие ќе влијаат на околината. Да внимаваме и на економскиот раст на државата. Ако овој рудник не предизвикува значителни влијанија на животната средина, ако една студијата од таквото нешто го покаже, тогаш во иднина може би може да се размислува за такво нешто, меѓутоа без сериозни мерки за заштита, Министерството никогаш нема да дозволи да се отвори било каков капацитет кој што ќе ја наруши животната средина, а пред се здравјето на граѓаните. Екоактивистите од Струмичко пак се гневни што Вишиот управен суд неколкупати го враќа предметот со концесионерот на рудникот Иловица на повторно судење. Сметаат дека ваквите одлуки бараат радикализација на движењето против рудници во југоистокот. Во наредниот период ќе организираме, најверојатно ќе организираме масовни собирања и протести на кои што очекуваме голем број на граѓани да ни поддржат. И на тој начин ќе демонстрираме нашата решителност околу супирањето на таа налудничава идеја, но мене ме загрижува тоа што и покрај нашите радикални изјави, кои што требаше да иритираат одредени личности и функционери и луѓе релевантни кои што одлучуваат или се дел од таа приказна околу идејата за рудник, отсутствува нивната реакција. Советниците од движењата против рудници во Струмичкиот крај со месеци се обидуваат нивните совети да донесат одлуки со кои ќе се забрани отворање на тешка загадувачка индустрија во сите општини.